Работата е да ги зајакнеме, значи, силите, внатрешните сили на личноста да се справува, нели, со било какво насилство. Меѓутоа, не смееме ние како општество да дозволиме да се случува насилство. И последиците, доколку се децата помали, ќе бидат потешки, затоа што тие се деца кои што емотивно реагираат, немаат доволно самодоверба, немаат изградено пријателски, семејни, како да кажеме, поддржувачки релации кои што би им овозможиле полесно тоа да го пребродат, односно, нели, да го пријават, тоа да се санкционира, да побараат помош, секогаш тие деца се срамат од тоа што им се случило, не сакаат да ги вознемират своите родители, згрижувачите.